Продолжува соработката помеѓу сојузот на борците и општина Штип. Општината Штип доста помага борачката организација со тоа што седеме во простори на локалната самоуправа, не плаќаме кирија, не плаќаме вода, струја, парно грејење. Тоа е голема помош, не помагат со букети цвете за полагање на бистите и спомен обележите во нашиот град. Дружењето на борци е едно од најактивните граѓански здруженија во Штип и секогаш им оддава почит и значење на важните датуми, но и на празниците. Така, наредната недела борците ќе го одбележат денот на жената 8 март. Планирано да го одбележиме денот на нашите проборци Вера Циревири Трена и Вита Попирданова Цена. Вита Попирданова Цена се наоѓа пред судот. Вера Циревири Трена од детската градинка Вера Циревири Трена, која го носи нејното име. Тие ќе припремат судечињата програма за одбележување на денот на 8 март.